Каменичките домаќинки за Василица ги усукаа цревениците. Традиционална баница со свински црева, специјалитет кој е карактеристичен за овој дел од регионот. Овие баници се прават најмногу за Василица во Каменичката општина. За Василица обавезно има баница со црева на трпезата. А за Водици увек има пача на масата за ручок. Тука се тоа практикува. И нема да го оставиме тој обичај никогаш, ќе си го пренесеме на нашите снаи, на ќерки, на внуки, на синове, на снаи, на сите. За добар цревеник, тајната е во добро усуканите кори. Сад ќе ја туриме малку да се подсуши, за да не се лепи. Веќина на цревата, на цревениците ги корите, сушат. Малку да биде поровко, по да си е. На овој начин, старите делчевски домаќинки се обидуваат традиционалните каменички јадења да ги пренесат на новите генерации. Сакаме тоа да го пренесеме на помладите, да пробаа како изгледа тоа старовремски цревник баница. Учествувавме и во Цера на Бабина баница. Јас сум учесник и во Цера. Па сакаме и младите тоа да го прифанат од нас. Овој специјалитет вчера се сукаше масовно, како дел од напорите на Здружението на пензионери да ги сочува старите традиции. Во оквир на Здружението има стварно вешти раце, спремни господи кои, еве и денеска тоа доброволно го направија, го спрема. Сукањето на цревеник за Василица, Здружението на пензионери на Македонска Каменица го организира по 12-ти пат.